I posle 17. godine od stanova tragata i bolta za izgubenite naši privatski branitelji, odnosno privatski heroji. I utre, isto tako će i podložim, cveće i vencite na bankinata na Autopatos. Vladata obećuvaše mnogo, ne samo ova, ne samo minata, i site prethodni vlada, deka će rešati problem su braniteljica. Međutim, na žal, i den deneska ne je rešen. Site na toa ime si prava dnevno politički marketinci. Barajljata rešava ne na mnogu statusi, međutim, nivnoto obrabocuvenje, nivnoto penzionirajne, familijite na zaginatite, ispoduvajne na site oni vetuvajne, što veja. Međutim, bar pola od toga što se veteno za braniteljice da je ispolnato. Za žal, nema ništa od toga. Tažni godini, žalni godini. Nije ni te mjesta, kaj da pominula me se, to je prazno. Gi nema nigde i nikade. Tažni sme i den deneska. Da ne dozvoli me to nešto primjer da se desi pojke. To je. Со амнестијата од 2001 година е затворено прашањето за одговорност. Со автентичното толкување на законот за амнестија од 2008 година е затворено било каква можност за било какви истраги поврзани со 2001 година. Така што илузорно е било кој да очекува истрага, односно утврдување на некој конкретни моменти околу тоа кои се извршителите, иако е општо познато, кои се извршителите на овој грозоморен чин. Но 17 години подоста ние треба да гледаме во иднината. Сведоци сме дека и на Балканот, и во Европа имаше држави со многу кои што има многу поголеми непријателства и многу драстично поголем број на жртви, па денес тие држави градат добрососедски односи и одат напред. Истото треба да го направиме и ние. Ние не потекнуваме. Трагизмот на настаните ќе го протечуваме во спомените и на страниците на историјата, која што на поколенијата ќе им ги пренесува сликите на настаните, но и доблестите и родолюбието на чуварите и бранителите на сопствените огништа. Мојата заложба е да им се помогне колку што може во нашата надлежност и можност да им излеземе во пресрет на членовите семејствата на бранителите.